Во делот на пратеничкото прашање се уште немаме разговарано, немаме свикано состанок за оваа работа, заради тоа што очекуваме да завршат процесите во интеграциите, а тоа е пред 11 и 12 јули, тогаш завршува и нашето очекување за добивањето на поканата од НАТО алијансата. Веднаш после тоа државата ќе отвори дебатата, ќе го утврдиме веројатно и терминот за одржување на референдумот, референдумското прашање, стилот на самиот референдум и така натаму и така натаму, се што е врзано. Веројатно ќе останат роковите крајот на септември или почетокот на октомври, онака како што дефиниравме. Затоа ќе ни помогне секако и ДИК и другите експерти во парламентот, согласно пресметката на процедурите кои што постојат во ваквите постапки, конечно ќе донесеме одлуките.